Она што следува е нашите минути секогаш во петок се обидуваме, освен кога нема ова некаква политичка драма, а политички драми има секогаш во Македонија. Во петок се обидуваме малку да поразговараме за филмот, така се договоривме со Владко Галевски, една филмска доза петочна, неделна во петок. Владко, добро утро. Добро утро. Одамна си правиме муабети, разговараме и така натаму, ама не стигнало тоа да го продискутираме. Филмот повеќе не се прави на филмски траки. Како да кажам, целулидните траки се веќе реткост, а сепак големи режисерски имиња инсистираат на тоа. Бидејќи оваа дигитализацијава, електроникизацијава на филмскиот процес дава многу неспоредливи можности отколку филмските траки, многу е и поевтина, а сепак велам големите режисерски имиња сакаат 75 кили, 35 кили, кои беа тие? Јас сум технички не толку писмен во однос на технологијата на производство на филмови, кои имам некои мали искуства, но факт е дека дигитализацијата отиде е систем по кој се работи во 21 век се почесто. Но, како што спомна, големите режисери или дел од големите режисери се уште се склони на тоа да работат на целулоид, дури и на 16 мм, па потоа да го префрлуваат на друг формат. Зошто е тоа така? Има неколку примери. Поборник на таа технологија, на старата технологија со целулоид е и Стивен Спилберг, меѓу нив е и Квентин Тарантино, Сем Мендес, па потоа Вуди Ален, тоа се познати имиња кои се уште во вистинскиот филм. Но тоа дека новата технологија е поедноставна, е точно, но дека е поевтина не е точно. Затоа што со новата технологија има многу голем број на луѓе што работат на дизајнот, на тоа чувено дигитално. Добро, секојаш зависи од тоа што сакате да направите во филмот. Се разбира. Ако е филмот сцена со двајца кои разговараат 30 минути, тогаш цената можеби не се разликува. Ако нема ефекти, ако не филмот, да, зошто се уште се држат за стариот формат, односно за старата технологија овие режисери? Има објаснување дека сликата, доколку нема зрно, доколку е целата испеглана, што технолошки е можно денеска, со дигитализација, тогаш ја нема таа структура, како што велат, бетонска структура, која е мазна, но сепак има пори. Второ, велат дека е тоа колорот на може да се пегла во дигиталната технологија до даска. Па црно-бели филмови ги прават колор, мислам. Така, и изгледаат како те се така и снимени. Овие режисери велат дека таа структура е најбитното, можеби за обичното око. Не е толку видлива, но малку за поголемите сладокусци и за филмофили разликата постои. Владко, памтам еден од најголемите кога било снимени филмови и прогласуван со децении за еден од најдобрите, се работи за граѓаниот Кейн, се разбира. Тој е меѓу другото прочуен и по тоа што за прв пат во филмската технологија, на филмското платно представува длабински кадри. И знам дека кога објаснува како се правени тие кадри, дека всушност еднаш е сниман глумецот, артистот Орсон Велс во случајов. Се прави дабл така, дабл снимање на иста сцена, па потоа се лепи филмот. Неверојатно тоа денеска можете, јас памтам во филм во кој јас сум учествувал во правењето, тоа е во Миротворец, има една сцена во која паѓа камионот преку еден мост, нели таа се снимаше во Македонија. Таа сцена на филмот, понорот, провалијата е направена како да е 150 метри длабока. Затоа што вие може да истегнете на глобочица. Длабински, мислам, дигитално може да истегнете што сакате, како сакате, каде сакате. Отиде напред многу целата работа. Да, меѓутоа, дури големите режисери, овие неколку имена што ги спомнав, има петиција една и се залага за оправување на фирмата Kodak, која беше од длабока криза. Таа прогласи банкрот нормално. Прогласи банкрот подоцна. Така е.
А да се вратиме од овие светски искуства кои не се лоши, се разбира, но она што е можеби домашна продукција и меѓународна продукција. Сакам за кајмак да те прашам, докаде е на Милчо Манчевски? Мислам дека подготвувате интервју следната недела во филмскиот додаток на Во филмскиот додаток еве го најавувам интервјуто, колегата Васко Маглешов го работеше. Според тоа што го прочитав и интервјуто е мощно интересно, морам да Па Милчо е интересен соговорник, сега не мора да се согласите со ставовите. Да предупредам дека е интересно. Па он е во постпродукцијски финиш на овој филмот. Таму има една екипа домашна која е актуелна актерска екипа која работат и други филмови работеле, Камка Тоциновски е таму е Ке се сетам ли уште некој? Не можам да ти помогнам, бидејќи не сум јас може да си помогнам. Сара Климовска е таму, Александар Микич, Ана Стојановска и така натаму. При крај, колку што видов од интервјуто, ќе биде спремен за напролет, за проекција, за промоција и така натаму. Значи... Инаку, Жаровски Милчо не љуби да ги класифицира жанровите, но вели дека е црна комедија. Црна комедија. Што е интересно за нашето поднебје. Да, тоа не е баш честа појава. Да. Се изнагавме добри српски филмови кои што се црни комедии, некои од нив се вака историски што се вели останати добрите. Ние сме израстати на откота тамо, певат до последни круг на маратонците и така. И до оној Црн бран југословенски, каде што имаше комедије, ова се апла комедии што се вели. Владко, обично те прашувам што ќе гледаме за викендов по кинава, по телевизија и така, нешто одгледали занимљиво ти минатава недела? Одгледав не во кино, одгледав на нашите торенти. Одгледав еден филм кој се вика Јагне. Филмот е ирски. Велдемир Лемб. Вилдамер Јохансон се вика режисерот. Ова му е дебитантски филм. Морам да признам дека не го препорачувам. Не го препорачувам од една причина. Јас психолошки пооптоварувачки филм не сум гледал одамна. Ова е мощно тежок филм, изворедно е снимен, изворедно. Не врзувам ништо за приказната која е на граница на дегутантно, бизарно и така натаму. Меѓутоа, Наоми Лапас, така или Лапаш ја викаат актерката, неверојатен е филмот. Неверојатен. Има долги кадри, што мене ми се допаѓа, изворедни крајолици на каде што е снимен и една од изненадувањата на одјавната шпица што копродуцент на филмот е Белатар, кој не снима повеќе филмови. Да те прекинам веднаш. Мината недела имавме преписка со тебе, бидејќи една позната италијанска издавачка куќа ги побара правата да го објави интервјуто што вие го имавте со Белатар, објавено словен печат пред година дена од прилика? Не, помалку. Помалку, така е. 3 месеци. Така е, а бидејќи на Белатар му прави таа италијанска куќа една монографија во која што сака и интервјуто слободен печат да влезе, бидејќи интервјуто одлично беше така. За мене и за колегата Златко тоа е комплимент. Ги дадовме правата. Ги дадовме, бесплатно. Така што ќе ме читат и на италијански, бидејќи биде. Добро, еве за Лем завршивме со тоа што, еве, и за мене беше изненадувањето Белатар е копродуцент, му се допаднале очигледно тие спори теми, и спори слики и сцени, или во најавата уште тоа го знаел. Повели, ако имаме уште нешто. Имам јас уште едно прашање, ама тоа сепак не е врзано за ова што го разговаравме за Лемп, но мислам дека присуствуваш и на некаква затворена проекција на една косовско-македонско албанска копродукција и така. Да, се случи една затворена проекција, па така малку промотивно за да се запознаеме што е тоа што наш копродуцент го правеше. Тоа е косовско-македонска
заеднички филм. Мислам дека и Албанија во во продукцијата. И Албанија со мал дел влегува, меѓутоа двајцата главни актери се македонци. Од друга страна, режисерката е дебитантски филм. Филмот беше во конкуренција во Венеција оваа година, дури екипата отиде таму. Беше во Сертен Регард, не, тоа е во Кан, не знам која конкуренција точно, и наводно убаво си поминал филмот. Што е печатокот? Мојот печаток е дека филмот е за дебитантски филм е мощен, атрактивен. Добар е заради тоа што се занимава со актуелни теми, се занимава со корупција, со неверство, со промашувања во животот, се работи, има трилерска една заднина, но обоена социјално-политички социјални моменти. Филмот мислам дека ќе допре до оваа балканска публика, затоа што тие проблеми се актуелни секаде на Балканот, па можда и пошироко. Не знам дали ја виде вчера вечер веста дека се отвори новата платформа за шерување на контент glej.mk, глеј со Y на крај. Не гледај МК? Има една платформа Гледај МК. Не, ова е glej.mk, кое што е слично, тоа е практично платформа како Netflix, само за македонски регионални содржини. Јас веќе ја отворив и така натаму, она има нејзината, што ми е зборот, нејзината една од целите е да помогне и домашната и регионалната продукција, бидејќи таму има едно чудо од содржини од филмови, серијали и така натаму, не само од Македонија, туку и од целиот регион. Сакам да кажам, еве вакви филмови кои што претпоставувам дека нема да најдат на поширок интерес во некакви големи дистрибутерски синџири. Нема да бидат блокбастери сигурно. И не знам во кинава дали кога ќе се па дава. И дистрибуцијата ќе помине веројатно е премиерата и така. Веројатно таму е местото каде што ќе може да се наоѓаат овие, бидејќи се работи сепак за оние кои што имаат сладов вкус, кои што сакаат да погледаат и нешто што е понеобично, нешто што не кошта чини милиони веројатно во буџети. Па се почесто постојат тие платформи кои даваат гратис, да кажеме, прикажуваат филмови. Ова не е гратис, е со месечна претплата, се разбира, има бизнис модел, но понудата е таа. Ние како една земја која се уште не робува на некои светски и европски забрани права за емитување и така натаму. Мислам дека е добро да постојат такви платформи, баш ме заинтригира да ја дзирнам, да ја видам и да се претплатам. Да, мислам дека не е нешто скапо.